Специјалното јавно обвинителство денеска во 12 часот ќе одржи конференција за која нема најавено детали за што конкретно ќе се информира. СЈО има поднесено само три обвиненија до судот, се водат истраги за над 15 случаја, во тек се повеќе од 60 предистражни постапки кои, за да добијат правна разрешница, неопходно е продолжување на мандатот. Врховниот суд на Република Македонија денеска ќе го одржи продолжението на општата седница на која ќе ја разгледува законитоста на бомбите, односно можноста прислушуваните разговори да бидат користени како докази. На општата седница ќе присуствува и Миријана Лазарова Трајковска, поранешен судија на Европскиот суд за човекови права. Американскиот претседател Доналд Трамп денеска ќе допатува во Израел, каде ќе се обиде да најде начин за постигнување израелско-палестински мир, во што неговите претходници не успеа. Трамп пред посетата изјави дека тоа би можело да биде многу полесно отколку што се мисли. Тој ќе биде и првиот американски претседател кој ќе го посети Ѕидот на плачот, најсветото место за евреите во Источен Ерусалим.